А сега представуваме една доста ридка раса во последно време. Една од најголемите, најубавите, оние кои што освојуваат со многу нешта. Мојата гостинка е многу, многу добра, моја стара пријателка со која што сме направиле новата тема милион емисии со многу миленици. Гонца Стојановска, здраво. Добро ме дена, Гонца. Може би ќе се потсетат сега оние кои што од времето не гледаат заедно во Сител и ќе ги вратиме на убави времења. Може би да ти кажам, ова ми е после 10-11, а може би 12 години, мислам. Точно прво влегување во студио, иако работата ми е пред камери, со камери се уште. Јас ќе кажам дека многу работи си научила уште кога почнува во телевизија. И морам се да благодарам и вас. Да, вака јавно, бидејќи не висте на тоа беа времења каде што уживавме и креиравме онака слободно со уживање. Сега малку се променија времењата, меѓутоа добро. Ми да комуницираме. Може, апсолутно. Е, сега ова е светот кој што нас две секогаш не поврзува, а тоа е љубовта кон животните. Дали нешто се промени во твоето срце на оваа тема? Ништо. Ништо, дури се уште се стојам јас за таа моја изрека што беше од времето. Колку повеќе ги запознавам луѓето, толку повеќе ги сакам животните, да кажеме, не само кучиња. И тоа е така, меѓутоа нема да ни замерат луѓето, посебно се надевам нема. Нашата неширока публика која што токму чува милиници и сега ужива. Ајде да ми ја представиш расата, реков раса која што нема толку често во Македонија, едно време имаше малку популярност, но не знам зошто, во што е тајната, зошто таа постепено се намали како раса која што ја имаме во Македонија. Така, ова е значи според правилното име мое во Европа староанглиски овча. Или Bobtail. Old English Sheepdog. Американците го викаат Bobtail заради тоа што има кратка опашка. Bobtail тоа значи во превод, значи кратка опашка. И околу кратењето на опашката има една интересна историска приказна, значи тие биле работни кучиња, ова е овчар, како и сите други овчари. Во Англија на времето се плаќало данок и за неработни кучиња, значи оние кои што ги чувале за по дома, за да ги одбележат работните кучиња и за да не треба да плаќаат данок, почнале да им ги сечат опашките. И тоа е останато, мислам, така една како куртуаж. Да. Да. Така што во последно време се случува и да се раѓаат без опашки, со тоа што морам да кажам дека во Америка веќе е забрането сечењето на опашките. Да, тоа е новиот закон, копирање не. Меѓутоа, тоа се различно изгледа без кога е со опашка. Апсолутно. Инаку, Bobtail, ти се дага запознати како даделки за деца. Во Англија буквално чувале деца. А не знам, во Питер Пан мислам дека ги имаше. Да, токму, ги имаше. Во Денис ги имаше. Да. Има еден филм Шеги Дог, црно-бел уште од времето, сега му направија ремейк. Да. Шеги Дог 2. Ајде малко да ја доближиме расава. Значи, из годините, како што рече, значи, секогаш имаш чувано претежно овчари. Да. И веруваат, веројатно, и знаеш што да очекуваш од оваа раса. Но оние кои што не знаат, што е оно што на опушеток пред се набави, значи, Bobtailче мало, треба се знае. Вака, прво на претходното прашање, нели, да ти одговорам, зашто е нема расата толку да, во Македонија. Он има 11 години, маж јаке, јас не можам да му најдам женка за парење. Значи, леглото е едно во Велес да. И они се сите нели, во некакво сродство. Единствено може да се носи надвор за парење, многу се тешки за транспорт, со оглед на тоа што има многу топ. Да. Без разлика, како и да го транспортираш, на нив многу топ. И затоа се намалува расата во Македонија. Значи да. Овчарско куче, за очекувањата, бидејќи да. Кога се набавува куче мора да знаеме што очекува. Инаку потоа настанува хаос. Ти го знаеш баре од кога беше месец и јас тогаш го земав. Да. Значи он изгледа како мала панда и многу привлекува деца. Меѓутоа морам да им кажам на сите оние кои што во моментов не гледаат и кои што нели чии дечиња може би викаат сакам вака куче, виде го какво е мече ова она, дека не се лесни за одржување, дека многу брзо ја добива ова големина и многу брзо го добива ова крзно. Да. Бара четкање секојдневно, бара одржување на крзното секојдневно, не е за овие климатски услови, значи многу му е топло, да. Зимо-лето. И она што ми е мене најболната точка, не можеш да го извадиш надвор да го прошеташ без реакција на некој по улица што ќе сретнеш. Така што пред да земете вакво куче, добро размислете. Да им порачам на сите млади мајки кои што обично се ги плашат децата кога ќе го видат бади, дека иако изгледа голем,
не е опасен. Значи, аз сметам дека секој оној кој што ќе излезе со кучето надвор и кој што го држи за кајш, си превзема одговорност за однесувањето на собственото куче. Добра, ајде одиме со специфики да расвете малку повеќе. Да. Голема куча, боите се тие. Колку е тежината, големината и карактеристиките оние? Висината не е одредена, значи може да расте, зависи од генот. Бојата му е оваа сива, со бела глава, има плави очи, значи и оне со две плави очиња. Да, инаку може да имаат кафеави очи или едно плаво, едно кафеаво око, тоа има признаено, нели, специфика, да. Секогаш имаат шишки, што ги викам јас, изнад очите. Е, тоа објасни го, малку мислам дека е битно се знае. Да, значи, кога беше мал, јас се чудев што е работава со шишките, додека не му порасна косата на очите, јас не смев да го изнесувам надвор, додека имаше светлина. Зошто, бидејќи ги заслепила светлината, така? Да, значи, дека природата го создала така, дека може да ослеп. Природата го создала таков, да не гледа, тој не гледа ништо и вака. Да. Значи, кога е ишчаш, но, се удира во дрва. Да. Меѓутоа го создал природата така, да има коса која што му ги штити очи. Ова е куча која што, на која што сите му се смеат, значи, кога го видат, се удира, паѓа, се сопнува, да, само од себе и така натаму. Значи, историски сум изначитала едно чудо книги за расава. Дури во Англија го пуштале во паб да влезе, затоа што им бил као циркуско куче, ги забавил. Да. Значи, дома, ако му преместиш било што, тој веднаш судира во него. Да. Значи, освен на осетот на мирис, тој не се ослонува на ништо друго. Так. Мегутоа, кој ќе го изнесеш надвор, како и секој обшарство куче се врти во према ветерот. Okay. За да може да ги осети мирисите кои што му даѓат. Карактеристично му е крзнато, значи има 4 слоја на крзно. Секогаш му е топло, секогаш му е отворена устата. Ова што го гледате овде испод е секогаш црно. Тоа не е нечистотија, значи за тие што може ќе купат, ќе сакаат да купат вакво куче. Нека се навикнат. Нека биде го имала куче, но не го избавила. Нека се навикнат на момент, значи ја пробував све. На моментот дека тој секогаш ке брадата ќе биде вака темен, затоа што секогаш влажен. Да. Овде сега да го пипнеш, он е влажен, но стоп пие вода. И за тие кои што дома сакаат да им биде како во аптека, ова куча не е. Може ќе треба но стоп со крпата да трча по него и да собира... Така, дали се повеќе за во стан или повеќе за во двор, например? Зависи како ќе го научи. Значи, он е пораснат во стан. И кога ќе се најдам во ситуација да годен сам некаде во двор, тој сака да си влезе внатре, значи чука на врат. А колку килажа достигнуваат? Споменавме дека се доста тешки. А изнад од 80 килограми. Да. Значи, склони се кон дебелење и имаат проблем нормално со задните нозе кои ќе остарат, но веќе прилично стар, веќе има проблем со станување на пример. Да. Колку години ќе има? 11. 11. Зарен помина толку. Помина. Коптира да беше. 11 години, така јас си го викам дедуле. Сите деца во населба го обожаваат. Или, што кога... е природно. Да, значи имаш ситуација кога Коледа, нели сега беше Божик, пера Коледа пеат песни и кој ќе видат кај живее Бади, тогаш имаш цела населба и околината, да, на врата заради Бади. Па, колку чек треба се бањат гонца со четка, чекат на нека секојдневно? Сега ти знаеш, чекање, тоа е секојдневно. Да. Е, сега ја морам да признам, немам време да го чекам секојдневно. Да. Значи, ако не се четка, станува како ја болија, буквално. И јас сум видела дека ги шишат, ама навистина тогаш им се краде целата убавина. Кога е шишан, тоа е многу интересно во нивниот карактер. Значи, кога ќе се ишиша, он мора да ги има тие шишки. Да. И он тогаш изгледа како, нешто, што да го спомнам, како конј, значи, многу е голем. Буквално е многу голем со шишки. И луѓето тогаш не го сакаат. Значи, децата не му се, не идат да го гмечат, да го малтретираат, како што знаат. Рекор, губи барем пола од убавината што има. Верувај ми, после шишањето го имам шишано два пати и повеќе не го шишам. Тој паѓа во некој тип на витна депресија, не сака да излезе надвор, значи јас го молам да излезе. Не сака? Не, затоа што не го сакаат. Главна мана му е што на него му е прекрасно да шета на минус 25, нели? И тоа да биде подолго од саат, два, три.
А ти си кума. А тоа што јас сум замрзната, тоа нема проблем. Синглиниш и тоа ти вие заедно са нет. Обично луѓето очекуваат мана да кажам влакната. Влакната не се проблем. За разлика од лесито кое што го има, овој тип на влакна се собираат во пуфки како волница се. Така. Да, да, да. Сла да си ги збираш. Милитатна сикада, да. Да, иначе уште една карактеристика за американското тло сега, американците се малце по чудни, да кажам. Да. Од неговото влакно прават джемпери. Значи плетат джемпери, тие се многу скапа работа да се купи. И вредна. И вредна, па би сум замислила да ова да сплетеш джемпер. Джемпер. Како не си пробала сите овие години? Нема ни да пробам. Рики не си американка. Нема ни да пробам, верувај ми. Добра, ако, без разлика, ако има некој што има женка бобтел, значи може да ја контактирате. И да не е од Велес. И да не е од Велес. Да, може би еве имаме са подарок за бади. Може. На кој телефон да ти се јават? Или кај мене во Дуќан пајкер спојуваме? Може и тебе, може кај тебе во Дуќан. Mm-hmm. Нека заварта. Таму кај тебе има едно 4-5 женки, ама све му се роднини. Све му се роднини, баш ми е криво. Да, проверено. А ќе беше убаво едно ли го, ака да доставеше? Да подобиесно ја сеја за гледачеве, знае кај му е второто овакво следување од чоколади. Таму ти е во таш, најде дека беше многу добар. Сама не ти подгледате видено каков си расположен. Сама на јадење мисли. Добро. И, да, и не јаде многу. Не јаде многу, а така делува. Делува дека јаде не знам колку, ама не јаде. Омилена храна? Многу малку. Омилена храна... И што гонца ќе готви? А, пошто гонца не готви, значи омилена храна му е... Нешто од Бруно Докшоп, не разбираш? Да, да, да. Го научив од мало да јаде само кучешка храна, таа, нели, како се папичка. Да. И тоа е тоа. Значи, немајте да ги учите да јадат храна од луѓе, затоа што после проблем. Ти ќе кажеш тоа бомбониве. Па, ги купувам, нели, да не ги готвам. Добро, беше мала шега само. Добро, за крај, некоја порака во однос на тоа дали треба да се живе или да не се живее со животните. Секогаш имаш пораки на таа тема. Знам нешто што мене ќе ми дојде добро за во емисија. Јас мислам дека треба да се живее со да се воспитува децата да ги сакаат животните. Значи без разлика дали е куче, маче, што и да е. Затоа што животните се тука заради не знам кој како иде да го гледа настанокот на светов, сепак секој живо суштество е тука со нека причина. Во последно време многу често се случува да се фрлаат отрови. Јас сум многу мислам кога ќе го слушнам тоа сум потресена. Бади три пати од вај го спасив од труење. Да, значи мислам дека треба да се научат луѓето да живеат со животни. Впрочем, работам со странци и работам се уште и работам порано, многу ми беше тешко да објаснам што уствари се случува тука која ќе видат, не знам, на една госпоѓа мачката и беше погодена со воздушна пушка, на друг кучето не знам што. Значи тешко е да објасниш на луѓе кои што како ние гледаме на и на тој дел од животот. Така што јас топло би им препорачала на сите родители сегашни идни да му дозволат на детето да го прояви желба, секакви да го имат можности, да имат другарче некое кое што е животинче. И уште нешто, ова, например, го донесов од Америка. В последно време многу има хајка за тоа. Ай, малко покажи кон камерата, дали... Ива, добре, супер. Ева, тројка. Тројката. Таа е твоја камера, да. Дефинитивно денес. Значи, ова се закачува на кајшот. Ова, Мелита, мислам дека ти треба добро имам, да го би. Да. Луѓето обично мислат кога ги шеташ кучињата правиш ѓубре. Јас ќе кажам обратно. Мене ми е страв да го прошетам кучето на одредени места затоа што има толку ѓубре што после треба право да иде на фризер. Ова е значи се специјални кеси за собирање измет од кучиња. Ова е тоа кое што треба да го има секој собственик на кисичка за измет која што апсолутно нема достава траги по нашата да. Куча. Значи, ова е многу едноставно, се става како ракавица и се собира. Значи, нема никаков проблем да имате вакво нешто. Ето, така, одлично, супер порака за оние кои се така да ја... Значи, ова се купува. Еднаш,
У вас и знаеш, ще си има състава внатре. Състава внатре постоянно. Да. И то е. Помалко кавги, помалко нервози, помалко неприятни.